Оно што најпрво сакам да ви го поставам како прашање, какви методи користеле службите на УДБА за да ги следат луѓето од Македонија? Добар ден. Ја ќе данас највише говорити о употреби метода и средства кои УДБА користе во иностранство. Пре свега, то су отмица и убистава, кои су раде као основни дел метода, а кои су регулисани у тајним правилницама кои су били која УДБА користила се од 45-те па до краја 90-те години. Лустрацијата во Македонија, да речам, крена премногу голема прашања. Граѓаните премногу се интересираа за тоа кои луѓе биле кодошени и кој тоа го правел. Ве прашав и на почетокот, има ли некои посебни методи што овие луѓе ги користеле? Но, ја ќе данас говорити посебно о групи А, тоа е една посебна единица која е била формирана од сви служби државна безбедност во читава Југославија. Седиште те групе е било во Словенија и шеф те групе е увек био шеф Словенска служба државна безбедност. Баш таа група е та која е од 69-те па до 90-те години употребувала и те методе средства као што се убиства, отмице, тајно слушање у иностранство, тајне и преискаве станова и слично. Посебно ќе говорит у случају Драгана Богдановског, којек је у мају месецу 88. године отела словенска УДБА у Паризу, довела га тајно у Словенија и у Словенија у Лјубљани га предала македонској УДБИ која га преузела и одвела у Македонија. Па ќе кажам името на Шамбевски, што би кажале за него, какви податоци имате? Да, и око него је и негово убиство извршила група А. Данас ќе говорит у припадницу те групе у то време кад је био убиен, и посебно тих луѓе кои се још данас живе у Словенија, показат ќе и нихова лица и шта раде данас у Словенија и кои функцији имају. Господин Лилак, ја спомнавте групата А која што била одговорна за луѓето од Македонија, Србија и Хрватска, но може ли конкретно да ви кажете кои луѓе стојат за тоа, кои давале, да речам, наредби за да се извршат тие активности? Значи, за свако отмицу, за свакок убијање некој човек во иностранство, најприје е дао предлог началник службе државне безбедности Републике у кој е то тражено. Тој е после тога дозволио председник Централног комитеја Савеза комуниста те Републике и на крају е одобрио све скупа началник службе државне безбедности Југославије. За крај имате книга која што е полна со податоци, со факти, која ќе ја спомнеме конкретно Македонија. Се шпионирале ли многу луѓе од тука? Ја мислим да као у просеку читава Југославија еднакво. Словенија има приближно исто број становника као у Македонији. У Словенији е само преверка, значи провера извршена за 600.000 луѓи од 45. до 90. година. Значи сваки четврти државјанин Словенија, а то значи веројатно и Македонија, е био во неким процесима УДБЕ. Такве или другачија. Јас ви благодарам, како што кажав и на самиот почеток, вас ве чека, дојдоа граѓаните токму од вас да ги слушнат овие податоци. Ви благодарам што бевте дел од Вестите на Канал 5.